Тамара, добре дојде уште еднаш во Хајп Македонија. Имаме прекрасен повод за нашиот разговор. Те затекнавме тука на твојот сет за твојот нов видеозапис, но прво да те прашам како си, ми одамна не си имаме видено. Да, стварно. Прво, фала ви што сте тука, многу ми значи и фала ви што поддржувате македонска музика и македонска естрада. Возбудена сум, морам да признам дека сум. Излегов од свој комфорт. Може да се види дека сум излегла од свој комфорт, да. Мислам, во текот на ноќите имаме уште многу работи од кои што ќе излеземе од комфорт. И многу ми е драго за тоа, затоа што тука си го гледам растот на кариерно поле. Тука гледам дека овој пат стварно сум одлучена да земам многу поголем замав за разлика од претходно и пак ќе кажам, многу ми е драго што сте тука. Многу. Видовме некои делови од сетот, меѓутоа што е она што го разликува овој проект од сите останати досега? Да, моето излегување од комфорт зона, дефинитивно, како и песната, така и мојот изглед, така и моето однесување, мојот пристап кон целиот проект што сега го правиме. Може би за прв пат правам нешто на повисоко ниво, на по-професионален начин, со многу повеќе вложување, не зборам финансиски, туку зборам и емотивно, и енергетски, и секако. Навистина многу давам за се ова што го правам денес и верувам дека ќе испадне онака како што го имаме замислено. Морам да те пофалам за твојот изглед, стварно си излегла од твојата комфортна зона, меѓутоа вака и да продолжиш, супер изгледаш. Морам да те прашам дека ми делуваш некако многу фокусирано, но и емотивно. Дали ова песна има некоја лична позадина? Да, моите песни имаат секогаш лична позадина. Не знам, ај можеби нема да откриам дали се работи за балада или за нешто побрзо, но дефинитивно е нешто поразлично од моја страна. Емоциите се мој двигател. Јас никогаш не правам ништо без емоција. Дали е тоа позитивно или негативно, тоа оставаме да видиме понатака, но да, поразлично е и сум многу мотивирана и баш како што кажав и претходно, стварно сакам онака се од себе да дадам и тоа да се види. Во кој момент од животот те затекна оваа песна како жена, а во кој момент ете како уметник? Има ли некоја паралела? Или па едното или другото? Да, прекрасно прашање. Може хинтови да даваме вовед во целиот проект. Во кој период текстот го напишав сама? Во период кога немав некоја посебна причина за да напишам таков текст, но едноставно изникна од мене. Така почнав да се истражувам и да сваќам дека почнувам да пишувам нешто и што можеби не го доживувам во моментот, но кај мене некоја карма постои, како што ќе напишам некој текст и како што ќе решам да го промовирам нештото. Во истиот момент мене ми се случуваат некои такви работи, така да манифестирам на некој начин, тоа е многу голем, не знам како да кажам, многу голема поука. Мора сите да внимаваме што пишуваме затоа што може да ни се оствари дефинитивно. Другите што посакуваат да внимаваат, ти што пишуваш да внимаваш? Дефинитивно тоа е рецептот. Колку Тамара е поразлична од Тамара пред една година? Мислам дека јас и ти снимавме од прилика пред една година на кратко интервју. Морам да кажам вака, имаш созреано многу од тогаш, меѓутоа има разлика и во изгледот и во енергијата твоја, меѓутоа како ти се доживуваш пред една година и сега? Јас го прашувам ова од аспект затоа што те познавам и гледам дека има позитивен прогрес. Да, фала ти многу што го препознаваш. Многу луѓе ми придоа изминатиот период и гледам дека луѓето тоа го гледаат. И драго ми е затоа што сакам да ја понесам таа порака со себе, дека е во ред да се менуваме, дека е во ред да работиме на себе и најдобриот исход од сето тоа, целиот тој процес е дека ќе светиме многу посилно. Мене тоа ми беше целта, тоа и успев да го направам, нели, во склоп на околности, на животни ситуации, партнерски, музички, кариерни и слично. Стигнав до овој степен каде што сум многу задоволна од себе, каде што конечно знам што е мојот фокус, конечно знам што сакам и сум убедена дека ќе го направам најдобро што можам. Да
да се навратам уште едно прашање за спотот, затоа што видов дел од некои кадри. Дали спотот визуелно раскажува вистинска приказна или остава простор публиката сама да ја прочита таа приказна? Остава простор публиката сама да ја прочита приказната. Сакав да го однесам во доза на комерцијала, затоа што сепак се работи за естрада, се работи за поширок круг на луѓе, не сакав да го однесам само во насока каде што некој ќе препознае, ќе свати, ќе си направи споредба и ќе каже аха, ова е тоа. Поради тоа е снимено сето тоа. Туку оставив онака луѓето до последен момент да се прашуваат што всушност се деси тука, што, кој, со кој, како и зошто. Нема да откриваме се, но да, останува со знак прашалник што се случило. Тамара, твоето име во последниот период често беше спомнувано не само поради музиката, туку и поради твојот приватен живот. Колку е тешко кога јавноста создава своја визија според твојата приказна? Па тоа било од секогаш така и гледам дека и се уште е. Јас не го одбрав делот да бидам спомната на друго поле освен за музиката, но ми беше наметнато на некој начин и не можев да избегам од тоа, но гледам да го, како да кажам, да го земам во своја полза. Кога више сум некаде спомната таму, зошто да не покажам се оно што можам. Кога више сум тука и сум присутна, а народот си ги сваќа работите онака како што сака да си ги свати, се завзема страни кои што сака да си ги завземе, врз основа на приказните што ги знае или не ги знае. Но вистината си е таму некаде, си стои и кој ја знае, кој не ја знае, не ја знае. Ние сме окей, ние работиме, јас сум секако фокусирана на музиката, така да тоа ми е мојата цел. Дали чувствуваш дека некои работи останале недоискажани во однос на твоите приватни работи? Дали имаш пример чувство дека мораш да се објасниш на некој или воопшто не го избираш тој пат? Да, убаво прашање. Не се чувствувам недоискажано. Јас сето она што требало да го кажам, сум го кажала онаму каде што треба да го кажам. Најбитно од се, сум си го кажала на себе, затоа што доколку тој момент не си го isprocesираме, поточно ние самите со себе да си го направиме тој муавет и да сватиме ние каде сме биле, што сме биле, а каде сме сега и што сакаме да бидеме. Џабе што ќе разговараме со другите и џабе ако полагаме сметка на места на кои што нема потреба полагаме сметка, така да ја навистина се чувствувам многу леснето, искажано апсолутно, мојот начин на искажување од сега па за секогаш ќе биде музиката, текстовите, така да тоа е тоа. Имаше период, тоа беше неудобна, како да го формулирам ова прашање, да не повредам или да не изгледа дека завземам нечива страна, меѓутоа морам да ја спомнам иста наша блиска соработничка, твојата пријателка Ивона Јо, со која што, тоа беше и главна тема во јавноста. Вашето пријателство одеднаш заврши, таа ти беше и ти на неа исто така голема поддршка. Колку ти е важно денес да зборуваш со почитите за нејзе или луѓето што биле дел од твојот живот и какво е твоето мислење, на кратко да ми раскажеш, како можеш да им објасниш на луѓето што всушност се случило и зашто тоа пријателство одеднаш згасна? Така, да. Добро, тоа остана некоја си јавна тајна или јавна дискусија, како и да ја наречам. Едноставно, во животот привлекуваме луѓе, поточно во животот привлекуваме луѓе со некаква цел. Тоа ми беше мислата и кога нивната цел ќе заврши за нас, во нашиот живот, тогаш по природен пат се филтрираат тие луѓе и по природен пат се менуваат патиштата. Едноставно едниот трга на една страна, другиот трга на друга страна. Ние доста сме научиле една од друга, од убави до лоши работи, од споделување до тага, до среќа и до све останато. Јас сум преблагодарна за тоа и за целата поддршка која што сум ја добила од нејзе лично и буквално сме живееле заедно и сме биле дел една од друга. Така да сум навистина преблагодарна и ја посакувам целата среќа на овој свет. Со причина се случува све што се случува, така да нема тензија, нема негативна енергија. Секој си го води својот пат, онака како што знае, како што сака и што е најбитно, како што одбира. Затоа што на крајот од денот одбираме како го одиме нашиот пат. Морам да те прашам дали честиташе за нејзината веридба и да кажам таа се омажи пред известно време. Да, секако дека доби честитка и драго ми и навистина се радувам. Пак ќе кажам, секој на крајот си ја заслужува својата среќа.
Кажи ми, што научи за себе во целиот тој период на тишина и гласни шпекулации? Дали тоа те ојача на некој начин или пак можеби не е лесно кога на народот треба да му се објаснува затоа што ти си дел од јавната сцена и си јавна личност и нормално дека твојот приватен и професионален живот е на мета на јавноста. Така, да, на крајот од денот јас немав ни прилика, ниту пак направив прилика да се објаснувам или нешто да се правдам за некакви постапки. Пак ќе кажам, целата ситуација ми се наметна поради брзината на ситуациите и на случувањата. Јас не го одбрав тоа, но едноставно луѓето си ја завзедоа страната на некој начин и јас само знам дека се разбудив едно утро со хаштагови Тим Тамара. И не знаев што се случи, мислам како настана целата таа дискусија, инаку во ред сосем очекувано. Луѓето знаеа дел од приказната, си завзедоа свое мислење, никој тоа не го суди, баш напротив, мене ми значеше таа поддршка која што ја добив, но пак сакам да го појаснам делот дека се е во ред, дека емотивно оштетени во приказната нема, ниту пак на некој друг начин, дека постои процес кој што треба да се премине, да, треба да се премине и поминува, мислам, поминато е сето тоа, воздухот е исчистен, аурата е чиста, све како што треба да биде, така да, не ни чувствував потреба да се правдам, туку само се фокусирав на себе. Кажи ми, дали ти си спремна за сето она што доаѓа во иднина? Затоа што ете те гледам дека многу работиш, спремаш многу проекти и работиш на себе пред се. Дали ти си спремна за сето тоа? Колку ти значи тој Тим Тамара во некој дел, затоа што сепак тоа се твои фанови, следачи што те гледаат и те поддржуваат. Да, армија, буквално. Да, премногу значи, навистина. Не го очекував тоа, но премногу значи и не само мојот тим, туку и сите други тимови, затоа што од својот ја добиваш поддршката, од другите учиш. И едното без другото не може да функционира. Ако нема некаква лекција и нешто научено, тогаш не можеш ни да растеш. Јас сум таа која што пораснала изминатиот период, јас сум таа која што научила како, тоест си дала јасна визија, затоа што да, претходно имав визија и цел, но имав многу други приоритети ставено пред себе, имав различни фокуси, не се давав доволно во она што јас го сакам, туку одбирав да е поинаку. Така да спремна сум со широки раце за се она што следи и едве чекам. Јас не би сакала повеќе да се здржувам, знам дека имате уште доста работа. Ти го сакувам, Тамара, многу успеси во иднина, затоа што заслужуваш и ти си звонреден талент, а Хајп е секогаш тука да те поддржува, тебе и сите останати наши естрадни личности што се вложуваат како тебе и прават нешто за македонската естрада да се врати на старо. Фала ви од се срце и се гледаме на сет, ве чекам. И да ги поканиме гледачите да го гледат и да ја слушаат новата песна. И спремајте се, следува една многу добра песна, многу убав видеозапис со многу добра екипа. Едве чекам да видите се и да ја пееме заедно.